Не за зголемување на даноци во 5 до 12, туку заштита од нагли промени во последен момент. Бизнисот бара владата да следи точно утврден даночен календар, односно до 30 јуни во тековната година, да ги најавува даночните промени што ќе стартуваат од наредната година. Сметаат дека ова треба да биде пракса во иднина независно од тоа кој ќе биде на власт, за фирмите да можат навреме да ги планираат активностите. Бараат веднаш да стапуваат на сила само законите со кои се намалуваат даноците и придонесите, за да му се помогне на стопанството. Измените како концепт се комуницирани, меѓутоа вие не знаете кога тоа ќе почне да функционира и вие не можете да го правите буџетот, може да ќе почнат сега, може би за 3, за 6 месеци, може би за 3 години. Тоа е едниот аспект. Вториот аспект е дека моментот на воведување беше неповолен. Вие имате комплетно направен финансиски план за наредната година и одеднаш се соочувате со поинакви финансиски издатоци за кои што вие не сте ги планирале. Оваа година компаниите се соочуваат со зголемен персонален данок, придонеси и минимална плата, а лани владата ја покачи акцизата за дизелот без претходна најава. Бизнесмените не кажуваат дали во моментов се вклучени во разговори околу нови даночни реформи, иако претходно СРСМ најави дека секоја година постепено ќе има промени. Се чини ефектите од зголемениот персонален данок уште во првиот месец од годинава не ги даваат очекуваните резултати. Министерството за финансии објави дека приходите од повисокиот данок на доход биле зголемени за скоро 14% во јануари. Сепак Институтот Финансинг пресмета дека како владата сака да собере годинава плюс 25 милиони евра по овој основ, јануарските бројки не ја одат во прилог. Вкупните приходи од персоналец изнесувале 6,2% од вкупно предвидените, што е помалку од очекуваните 8,3% согласно воведувањето на прогресивното даночување.